Реновирање на болници, вработување нови апарати и опрема. Оваа година владата издвоила рекордни пари за инвестиции во здравството. Премиерот најави вложувања тешки повеќе од €1.000.000 со цел да се подобрат условите во овој сектор, кој како што вели беше уништуван и запуштен со децении. Со повеќе пари, енергија и трпение, конечно граѓаните ќе добијат подобри услуги за лекување во јавните здравствени установи. Ова е само почеток, целта ни е целосно, би рекол, реновирање. Одиме чекор по чекор до екипирање и од човечки капацитет, но и од онај другиот преку опрема и апаратура неопходни за да се дадат здравствените услуги на граѓаните, она што им е потребно. До сега успеавме дел од тоа што недостасуваше да го обезбедиме, но и од сега со несмалена динамика ќе продолжиме во таа насока. Министерот за здравство цели кон заживување и развој на болниците и во помалите градови. Јакнењето на клиничката болница во Битола е само почеток со цел да стане регионален здравствен центар, што ќе им овозможи на граѓаните од југозападниот регион да бараат помош токму таму, наместо да патуваат до Скопје. Регионализацијата мора да се даде содржина, да не биде само празни зборови. Директорката Ненси веќе наброја што е направено во однос на донесување на опрема и засилување на човечките ресурси. Мене ми е драго што бев тука за промоција на првата група на приватните специализанти. Драго ме што се дури 10 одлучени да останат тука. Од Битолската болница велат дека со новите апарати и новите вработувања, битолчани и граѓаните од околните градови веќе не патуваат до главниот клинички центар за обични процедури, документи или лекови. Реализирани се вкупно 82 вработувања во клиничка болница Битола со оглас на неопределено работно време, реализирани од оглас уште лани во август, вработени се 61 вработен во клиничка болница. Инаку владата отвара можност за вработување на уште 300 приватни специјализанти во јавните установи до крајот на 2026 година. Надлежните велат дека со ова ќе се задржат младите лекари во државата, ќе се пополни недостигот на специјалистички кадар и ќе има поквалитетна здравствена грижа за пациентите.